Председателе, благодарам што сте гостин во студиото на Гласот на Америка во Њујорк, Обединетите нации. Најпрвин, каков е вашиот впечаток за што стана збор на билатералните средби со вашите колеги во зградава на Обединетите нации? Па, одржувањето на Генералното собрание можна за многу контакти, средби и приеми. Во овие средби што ги има, најголем интерес е прашањето за името. Сите се интересираат до кај сме со разговорите со Грција. Ми ја објаснува актуелната ситуација, нашата посветеност да најдеме решение, меѓутоа сега поради изборите во Грција, на некој начин тоа е успорено и дека по завршувањето на изборите ќе продолжи она динамика која имавме во летните месеци. На средбата со американските официјални представници, на каков одглас не идовте за разговорите околу името? Многу позитивен. Ја истакнаа нашата посветеност да најдеме решение, дека сме конструктивни и дека даваме придонес во оној процес што го води господинот Нимиц во рамките на Обединетите нации и бевме пофалени за таа наша активност до сега. Се сретнавте со медиаторот Нимиц? Да, да. Вчера, дури три пати, имавме средба во мисијата на... Дали сте на збор за разговорите за името? Да, разговаравме за детали, за негови досегашни искуства, сознанија, сугестии негови. Односно, во една онака атмосфера на взаемна почит и пријателство ги искажувавме собствените ставови и она што ние го бараме и која е нашата позиција. Дали имаше приговори од средбите со официјални представници од многу држави на пролонгирањето на процесот на преговорите за решавање на името? Овие разговори веќе траат 15-16 години. Таква била состојбата затоа што ако било едноставно прашање, тоа ќе се решело. До сега нема никакво искуство за ваков проблем. Ние сме на некој начин први кои се соочуваме со еден сериозен проблем кој е наметнат од една членка на Обединетите нации на друга членка. И направен е преседан и ние сме единствена земја на која е на некој начин побарано да исполни дополнителен услов од она што е вообичаено за секоја земја членка на Обединетите нации. Поради тоа, немањето на искуство, немањето на таков преседан предходно, ја прави ситуацијата да биде она како што беше досега, да се оди чекор по чекор, да се откриваат детали, да се создава едноставно амбиент, да се најде решение кое ќе бие взаемно. Зошто е битно членството во НАТО за Македонија? Македонија со сета своја посветеност укажува на стабилноста во регионот и создава стабилност во регионот. Македонија има потреба да биде дел од НАТО затоа што НАТО ја преземе улогата да ги помага новите демократии и да ја шири она што е идеја кон која се сме стремели цело време ние како македонци, да се почитуваат човековите права и слободи. НАТО не е она што беше за време на студената војна, како еден од блоковите. НАТО има сосем поинаква улога денес во светот, кога се јавуваат нови конфликти или кога се разбудуваат замрзнатите конфликти. И НАТО се става во улога да биде тој што на некој начин ќе осигура стабилноста во одредени кризни региони. И Македонија активно учествува во тоа затоа што знаеме што значи кога се има криза во собствената земја, кога треба да функционираат институциите и луѓето да ги уживаат слободите и правата. Дали може да очекуваме вето од грчка страна и за датума за добивање на преговори за членство во Европската унија? Ние не посакуваме. Меѓутоа, се е можно. Дали сметате дека Македонија нема друг избор освен евроатланските структури? Тоа е наша определба уште со денот на независноста. Ние кажавме дека наши приоритети се НАТО и Европската унија. И дека ние правиме се да бидеме компатибилни со земјите на НАТО и да бидеме компатибилни со Европска унија, бидејќи таа не принудува да правиме реформи за да можат нашите институции да бидат компатибилни со европските институции, да ги промовира тие вредности, тие принципи, тие критериуми. И тогаш луѓето ја почувствуваат демократијата и придобивките од демократијата, од живот во демократија. Ние се уште ова наша долга транзиција која сега влегува во една фаза на консолидирање и ни овозможува со
преговорите доколку почнат со Европската унија, да ги мобилизираме сите институции во државата за да се посветат на една цел. И тоа не мотивира и тоа прави да функционира државата како нормална држава, како европска држава. Во соседна Грција се одржуваат воредни избори на 5 октомври. Дали може да очекуваме промена на политиката на Грција спрема Македонија во однос на преговорите за името? Ние секој пат се надеваме дека е можно некоја по-позитивна атмосфера да се создаде. Бидејќи досегашната клима која беше на некој начин придонесе да се од тоа да се разлучи 16 години. Се надеваме дека ќе наидеме на партнер кој ќе свати нашата потреба да го сочуваме нашиот идентитет, да сочуваме она што не прави препознатливи и она што сме и што го има секој човек на оваа планета. Право на самоопределување, право на самоидентификација. Ние сами сме се идентификувале како македонци и тие македонци ја создале државата Република Македонија. Така што затоа, ко се навлегува во таа сфера, многу е тешко да се донесе решение. И затоа, може би, толку долго трајат овие разговори што ги имаме со посредникот Немец во рамките на Обединените нации. Ботсвана е 126-та земја која призна Република Македонија под уставното име. Кои се следните чекори? И други земји да го направат тоа. За крајно прашање за Ману, вие бевте во Њујорк, имавте средба со Сали Бериша, кога се појавија полемиките околу македонската енциклопедија. Зашто стана збор со него? Со премиерот на Албанија разговаравме за нивните планови за новата инфраструктура што тие подготвуваат и поврзувањето што го има со Македонија. Зборувавме за нивните проекции како го гледат регионот. Меѓу другото стана збор и за енциклопедијата. Знаете, вообичаено да се каже дека во усвоена демократија политиката не смее да се меша со науката. Меѓутоа науката треба да влимава за амбиентот кој го создава во државата. Така што тоа се случи во моје отсутство, ја кој ќе се вратам, ќе сакам да го погледам текстот, да го видам и тогаш да искажам мој став. Председател Иванов, благодарам што бевте гостин во студиото на Гласот на Америка во Обединетите нации во Њујорк. Благодарам на поканата.